Ползавет, запалени автомобили, гумени куршуми, десетици уапсени. Ескалираат протестите во Лос Анџелес. Стотици војници Националната гарда зазедоа позиции по наредба на американскиот претседател Доналд Трамп за да ги заштитат федералниот персонал и имот по насилните протести викендов поттикнати од имиграциските раци и апсења. Во центарот на градот воведена забрана за собири. What we're seeing in Los Angeles is chaos that is Она што го гледаме во Лос Анџелес е хаос предизвикан од администрацијата. Кога ги разделувате родителите и децата и кога возите оклопни каравани низ нашите улици, предизвикувате страв и паника, а распоредувањето федерализирани трупи е опасна ескалација. Претставници на администрацијата на Доналд Трамп ветија дека ќе ги смират демонстрациите кои се одржуваат повеќе од два дена. Шефот на Белата куќа тврди дека веќе испратените војници во Лос Анџелес ќе обезбедат мир и ред. Нема да дозволиме ова да се случи на нашата земја. Нема да дозволиме нашата земја да биде растргната како што беше под Бајден и неговото автоотворување. Протестите траат веќе три дена, а демонстрантите се бесни на постапките на службите за имиграција, што резултираа со десетици апсења на, како што велат властите, нелегални мигранти и членови на банди.